Акцијата на општина Кочани во соработка со општинската организација на Црвен крст и невладината организација Благородна мисија за помош на настраданите во поплавите во Тетовско продолжува и понатаму. Во изминатите 2 дена пунктот на градскиот плоштад го посетија граѓани и представници на компании кои донираа најповеќе пакети со вода за пиење. Општина Кочани во соработка со Црвениот крст и Благородна мисија решивме да направиме пункт за донирање, за собирање на помош за поплавените во Тетовско и Тетово. Еве веќе втор ден како пунктот функционира. Донациите не можеме да кажеме дека се големи, нема голем одзив, меѓутоа имаме нешто собрано парични средства. Претежно од производи добиваме вода за пиење, флаширана вода за пиење. Меѓутоа ете ќе чекаме во текот на денот како ќе имаме одзив. Претежно водата е од фирми. Меѓутоа очекуваме да добиеме и производи во храна, бидејќи сме ограничени, можеме само конзервирана храна, нешто што не е расипливо. Меѓутоа ете јас би сакала да упатам апел до сите заинтересирани, сите граѓани на општина Кочани кои што сакаат да помогнат, да донираат за настраданите, дека без разлика што денеска завршуваме со пунктот, тие можат да донираат и во Црвениот крст и кај нас во општината, значи може да се обратат и да донираат и производи и да помогнат во парични средства. За акцијата ни помагаат и единицата за противпожарна заштита, така што и тие се тука до нас и во секое време ние сме тука за да примиме донација и да помогнеме за настраданите. Во акцијата за помош на настраданите во Тетовскиот крај од понеделник ќе се вклучи и општина Чештина во Блешево со своја активност и донации.